Цела ноќ сме во Ресен. Интервенираме на поплавени куќи и подруми, каде што граѓаните не можат сами да ја отстранат водата. Интервенираме со пумпи, кои се преку Дирекцијата за заштита и спасување, едно пет-шест куќи успеавме да извадиме вода, но наидуваме на препрека, затоа што самиот град е на таква површина рамна, каде што веќе излеаната вода во куќите нема каде баш да ја отстраниме, односно, освен на улиците кои се веќе поплавени, немаме друг избор освен таму да ја отстрануваме водата. Обично во шахтите ги излеваме таа, ја отстрануваме таа вода, но во случајов на неколку места, во неколку улици и шахтите се веќе преполни, односно враќаат вода, наидуваме на истиот момент, односно проблем, каде што излеаната вода, река е на повисоко ниво од самиот град, каде што се наоѓа атмосферската канализација. Така да е малку потешко за сето ова да се реши за брз период. Што се однесува до граѓаните, каде што се поплавени куќите, тие се безбедни, значи само долните спратови и подрумите се поплавени. Граѓаните нема никаква опасност по нив, но има материјална штета, доста голема материјална штета.